Здраво на сите. Се надевам дека се слушаме добро и дека сите овие мои пораки ќе ги слушнете лесно и јасно и ќе имате прилика да ги согледате, да просудите дали се поврзувате со нив и дали истите може да ви служат за понатаму да ги користите и да ги споделуваме заеднички сите оние увиди кои што може да ги добиеме преку начинот на кој што би работеле заедно, секој поединечно за себе, но со можност за споделување во група која што ќе ја составиме преку одржување на и присуствување на обуката во март, на 28 и 29 март, која што ќе биде наменета за секој кој што сака да биде дел од едно патување кое што ќе го започнеме заедно, а кое што ќе претставува патување кон својата личност, кон својата душа и кон пат кон заедништво, кон единство, во кое што ќе имаме можност да споделуваме секој свои лични увиди во безбеден, сигурен простор, каде што низ доверба ќе учиме да се поддржуваме, да си помагаме и да ја прошируваме свесноста за тоа што ни се случува. На тој начин, верувам дека можеме да допринесеме за да се чувствуваме подобро, да делуваме подобро за нашето здравје и преку тоа, всушност, да шириме една поинаква свест во која што секој лично ќе превземе одговорност за својот живот и градејќи ја таа мрежа на луѓе со свест во која што одговорноста е кај секого, ќе може да да се развиваме без притоа да бидеме конкуренција едни на други, туку да бидеме само огледала еден спрема друг, кои што ќе ни даваат знаци за како да се развиваме, како да растеме заедно и да служиме, да допринесуваме за подобри, поздрави односи помеѓу еден со друг и на тој начин да делуваме сѐ пошироко и пошироко. И верувам дека на овој начин можеме да допринесеме, да ги намалиме сите оние негативни последици кои што ги чувствуваме низ секојдневното живеење, со тоа што ќе бидеме сѐ поприсутни и ќе носиме одлуки, ќе носиме ставови, размислувања кои што ќе бидат потребни во секој момент од нашето живеење и на тој начин ќе се чувствуваме подобро од тоа што се чувствуваме денес. Програмата која што е предвидена да се одржи на 28 и 29 март, тоа е сабота и недела, од 10 до 17 часот, предвидува теоретско запознавање, но и практична примена за тоа како може да се поврземе со физичкото тело и преку него, всушност, да ја осознаеме свеста која што е присутна и меморирана во секој дел од телото и како таа ни служи или не ни служи за да се развиваме и да напредуваме на еден поздрав начин, преку поврзување со физичкото тело, всушност ги осознаваме и менталните образци кои што се поврзани преку мислите, емоциите, кои што сме ги изградиле низ времето и преку нивно освестување, всушност, овозможуваме да ги олесниме, да ги ослободиме, да видиме кои ни се пораките за следните чекори кои што треба да ги направиме, за да се чувствуваме подобро, а и да се чувствуваат и луѓето околу нас подобро. Значи, целата програма е всушност поврзување на физичкиот, менталниот аспект заедно со слободната енергија, која што ни овозможува полесно да ги преобразиме подсвесните програми кои што се меморирани во човековото тело и кои што се меморирани насекаде низ ова животно бидисување. Сите подетални информации и начинот, пристапот на кој што ќе биде водена оваа програма во овие два дена, ќе биде споделена во описот од ова видео. Дополнително од овие два дена ќе бидат и придружени со тримесечна поддршка, која што ќе биде спроведена преку два пати месечно во договор со групата која што ќе се создаде. И ќе имаме споделување на искуства, на увиди кои што секој лично ќе ги добива преку работата на себе и работата со своите блиски или во работата со клиенти, доколку учесниците имаат желба за да ги развиваат овие активности и преку работа со клиенти. Пријавувањето и дополнителните информации поврзани со оваа програма може да го направите преку порака во профилите кои што ми се на Facebook и на Instagram, но исто така и преку телефонскиот број 072 205 467. Ве поканувам да се информирате дополнително и доколку почувствувате дека е време да почнеме да го менуваме сето она што го доживуваме, кое што го гледаме како негативно, како доживување, чувство кое што не ни овозможува да ја почувствуваме слободата, леснотијата, тогаш можеме заеднички да работиме на тоа. Ве поздравувам и мислам дека ќе се видиме во некоја прилика наскоро повторно, за да споделуваме за сите овие бенефити кои што може да ни служат за едно хармонично, лесно, полесно живеење. До следното видување, ве поздравувам.